Со најавата за набавка на два нови автобуси, директорот на јавното претпријатие Стипјон, Панче Стефановски, најави и развивање на линиите од градскиот превоз во Штип. Во секој случај планираме развој на општинскиот линиски превоз, планираме зголемување на линиите и термините, планираме на зголемување на меѓуопштинската соработка со општина Карбинци, планираме да се развиваме во тој дел многу во следниот период. На барање на жителите од претпријатието планираат воведување на линии од Балван и подплачковичките села во општина Карбинци. Сега во следниот период ќе ги зголемиме линиите, до село Балван ќе додадеме линија и до плачковицките села во општина Карбинци. Досега најкористена линија беше линијата од населбата Баби до трговскиот центар, но засега зголемен интерес бележат повеќе линии. Можам да кажам со задоволство дека и другите линии се доста посетени од граѓаните. Еве, да ја издвојам линијата до Радање, дека е многу посетена и не изненадува, како и другите линии функционираме секаде скоро со полн капацитет. Во меѓувреме, расте и побарувачката на месечен и годишен билет. Како што изминува периодот, луѓето се повеќе имаат побарување за месечните и годишните карти, така да се во пораст е побарувачката за нив.